тоа е измама, како што реков, од страна на Мицко и владата, бидејќи не можеа прво да кажат, да, ќе одиме во Англија, јас ја викам Англија на кратко, значи ќе се договориме, ќе побараме кредит, нас ни треба кредит, јас не сум против да земаме кредити, но се разбира сум против да се земат кредити, а да тие кредити се крадат, бидејќи ние ако веќе земаме кредити, треба да се праша и народот, и експерти и така натаму, и граѓански здруженија, и политички партии, независно дали некој има во собрание своји претставници, во парламентот, пратеници, значи и да се направи анализа минимум 6 месеци, да се, поточно како некој референдум, кој што ќе се запраша народот зошто тие 6 милиарди евра да се потрошат. А не владата, и која е да е влада, ако погреши како ова влада, зборува и глупости ги тресат, бидејќи ќе правеле инфраструктура, па не знам, сега се зборува за некои болници, кои што 40 години болницата во Кичево не е направена, ќе ја правеле од тие пари, болницата во Штип, и се разбира и други здравствени установи, се зборува сега нешто за електрани и така натаму. Ние ко демократи секогаш велиме. И пак ќе кажеме сега. И порака до народот, а и се разбира до владата и Мицковски.